како економист, видов кои се нашите ресурси и потенцијали. Еве ги, имаме и раст и развој, но не е доволно. 3,1% имаме раст во вториот квартал, но не ни треба ни 3, ни 4, ни треба 6, ни треба 9, ни треба 12% раст, за да осети овој народ повеќе пари дома, да осети вистински економски прогрес. Тоа беше втората причина зошто вакви политики водевме последната година дена. Трето, видовме дека реформите ќе ги направиме, но ни треба камшикар. Ни треба некој од ЕУ и НАТО да дојде овде и малку да не подсреди. Сите, од мене на чело, па надоле сите. Затоа што мора да има европски ред и поредок, мора да има европски правила. Тоа е нешто кое што сакаме и тежнееме да го постигнеме. Секоја земја, преговарајќи со ЕУ, си ја средувала државата. Тоа е тоа кое што го посекуваме. Затоа што ние ќе донесеме законите во правосудството, но тоа зависи од главата на секој судија и секој обвинител. Ќе донесеме и закони за реформа во јавната администрација, но зависи од секој државен службеник. Нема да може сабајле хи, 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 ху, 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 кафето испи го и ајде у кафичите. Не. 8 сата работно време има да се работат ако сакаме 2-3 илјади евра плата.